Имам три прашања. Прво, гледајќи ги националните придонеси и стратегијата за климатска акција, моето прашање е зошто во 2030 година имаме поставено поамбициозни цели отколку во 2050 година, односно зошто немаме уште поамбициозни цели за 30 години од сега? Претходно во делот на споредба кога правиме со 2030-2050 година и кога велиме дека сме помалку амбициозни во 2050 година. Мора да имаме во предвид неколку работи кога ги правиме тие споредби. Значи има еден сектор кој што се вика индустријски процеси, во кој што во овој национален поднесок не се преземани, односно не се предложени мерки за намалување на емисиите на стакленички гасови. Значи тоа е сектор во кој што ние не предлагаме мерки за намалување на стакленички гасови и тоа, како што кажа Теодора, во поднесок кој што ќе го правиме ќе се направат дополнителни анализи за да се предложат и таму мерки за намалување на емисии на стакленички гасови. Сега, ако го исклучиме секторот во кој што ние немаме предложено мерки за намалување на емисии на стакленички гасови, тогаш доаѓа дека во 2050 година ние ќе ги намалиме емисиите за 90% споредено со нивото во 1990 година. Значи, ние приближно ќе бидеме карбон неутрални во 2050 година со исклучок на овој сектор, како што реков, во кој што немаме предложено мерки. Затоа треба да обрнеме внимание кога правиме вакви споредби да видиме што пишува во документот и зошто треба да го исклучиме одреден сектор кој што, како што реков, не се предложени мерки за намалување на емисии на стакленички гасови.